Македонија веќе е федерализирана држава, тврди поранешниот портпарол на владата во време на една од поранешните гарнитури предводени од СДСМ, аналитичарот Агим Јонус. Веќе го живееме основното обележје на федералните држави, кога ништо не може да се одлучи без согласност од другиот. Формата ни ја чува НАТО, со тоа што ни ги гарантира границите, меѓутоа внатре ние го живееме оној сегмент на Monty Python, The Meaning of Life. И внатре си вежбаме држава како таква. Поделеноста помеѓу Албанците и Македонците, за кои не треба повторно кој знае каква анализа, да се види дека одлучувачкиот фактор во Македонија никогаш не е монолитен, туку секогаш зависи од волјата или на Албанците или на Македонците, никогаш на еден корпус. Таа е федерализирана, секогаш зависи од два гласа, никогаш од еден. Коментирајќи ја синоќешната журка на Груби, Јонус вели дека се наредија командант до командант, се дигнаа во небо лековите за кои сметаа дека без нив не би постоело сонцето, а во меѓувреме лебот ни е најскап на Балканот. Трошење пари по информации околу 100.000 евра, сепак сметам дека се задоволување на нечии ега, хранење на нечии ега, себе величење за сопствениот успех, кој не е на еден како носител. Ако некој го направи сето тоа, тоа беше екипа, а екипата не беше целосна на прославата, што значи дека ова беше приватна забава и ништо повеќе. Според Јонус, Македонија сѐ уште нема изградено нација, туку имаме едно општествено акционерско друштво базирано врз етноцентристички партии кои сами по себе си играат држава.